15. Седи. Седам. Седи да видиш, оти јас кај што те носам, тоа не е заебанција, дека тоа е гола истина. Па така, ја мислам дека е заебанција. Ја ова чудо ти што го збориш, го немам видено до сега. Можеш да мислиш што сакаш, али тука у ресторан Македонија можеш да јадиш, да пиеш колку сакаш и ништо не се плаќа. Па така, мене не ми се верува, искрено да ти кажам. Ја не знам. Тебе да не те заевал некој со муабетов. Добро, ја на таков ли ти личам? Е, па не ми личиш на таков, ама по муабетов, као на заебанција ми. Добро бе, шо ако ме заебал мене, ја ќе те заебам. Тебе шо? Чудо голем, ти се немаш заебано нешто во животот сега? Ти ми имаш заебано и јас имам заебано. Не е проблем тоа, ама зашо сега? Добро, добро, одговори ми се, ја директно што те питам. Ти си се заебал нешто за цел живот? Сум се заебал, тоа многу пати сум се заебал. Највише си имам заебано, на пример, на избори, константно, батка. Едно седум-осум пати. Е, шо? Е, ништо шо. Стално кога има избори, кога идам на гласање, стално се заебавам. Кога има избори, таа партија или коалиција, јас што гласам за неа, што гласам за тие, да добијат на избори. Никад, батка. Колку пати си гласал ти до сега? Седум-осум пати, не знам, на сите избори бе до сега. Ти си крив, требало после четвртиот пат више, кога гледаш дека е така, за тие што мислиш, контра гласа од тие и ќе добијат тие. Па се заебав, бе, батка, почнав така сега, ја не сум да почнав контра и па се заебав. И па губат. И што заклучок донесе ти после? Заклучив дека ја у ствари не знам да гласам. Не си ти крив. Намештаљки прават на изборите, бе, таман ти не знаеш да гласаш. А, батка, сега ја не знам. Дете! Сега. Дете ти ваму сега во што се, не, така се обложи ме пред. Ја не верувам, абе се обложи ме. Ај, се обложи. Добар ден, добар ден. Како сте? Како сте, почитувани гости, дами и господа, нарочито господа? Е, по една пијачка тука одма за Од куќата, кажи му, кажи му. Од куќата ли, од зградата, не е важно, и менито, вие убаво видите тука што се. Разгледајте тука се, ова све се плаќа, ќе платат внуците. Кажите што ја ќе донесам, е, тука сум, еве на таа маса. Внуците? Одма, да, да, да. Ојде, ојде, јас ќе го кажам. Чита одма, убери да видиш што пише. Ајде, што пише горе? Ресторан Македонија. Ресторан Македонија. Читај гласно, гласно, ајде. Што да читам? За се што ќе јадете и пиете, ќе платат вашите внуци. Значи, ние не плаќаме ништо. Дете! Направи тоа мешана скара, се што треба и носи одма, ајде. Да не се чека ич. Море, јас сум те одвел и тебе до сега на чурук место. Дали сум те одвел еднаш, дали сум те одвел? Батка, ја имам лошо искуство, ти кажам, ја и сам си имам заебувано многу пати бе сега. Ја викам и тебе да не те заебале, и па мене да ме заебеш ти индиректно. Само е еден пардон. Овде без скарата работи нон-стоп, место се врти, еве и салатичка, еве тањири, све, мислам овде, све ви е пар екселанс, да не речам со други зборови тоа да го Извини, кажам. Ова внуците, така? Внуците ќе платат све што јадете, вие ќе платат внуците. Море, јади, не Значи, прашај. види тоа све. Ова ти е највише што ни се троши, све е тазе. Пријатно и повелете пак. Неверојатно. А, неверојатно. Неверојатно. Точно. Кажам така. Ова ти е знак дека дебело влезе во Европа. Ти текнува ли што е штосот? Како не, па од тоа се плашам ја, бе, батка. Од тоа се плашам и на наредни избори, затоа ти викам дека не знам дали да гласам и најверојатно нема да гласам, затоа што замисли, ја идам на гласање као што не знам да гласам и ако се деси некоја глупост, после ќе ме гризе совест 4 години. Батка, ти мислиш толку ли од тебе зависат изборите? Абе, батка, ја знам објективно дека не зависат од мене, ама кога си имаш мувата на капата, знаеш како? Да си гласаш и Стојко да не те бори, слушај, ја се што ти. Ово сте се. Ти. Ова е се резултат на досегашниот резултат што ние го постигнуваме уопште као европски континуитет што го имаме овака. Кој резултат? Ова знаеш ли што значи? Ова значи дека нашата држава има обезбедено визија за натки, разбираш ли? Ни долгорочно е испланирана цела работа. Ни денеска јадеме, ова ќе го плаче таа, бе, нашите внуци. Ме разбираш? Така да ти јади си сега, јади пари, не знам, сакам да знам. Ова се, ова ние го јадеме и ова нашите внуци после 20 години, после 30 години, а? Да. А види, тоа со камати, вам, да, тој знаеш колку ќе бидат платите, бе? Колкави? Ја нека рачунам, покуш да рачунам, Да. Но или те не ми собираш на татка по коцки. Не може ни да израчунам. Многу ќе земат пари. Рип на стандард. Така да, нема да биде никаков проблем воа што се плашиш, нема ни да го осетат они. Да ти кажам, ваков концепт немам видено до сега. Лепота. Убаво. Абе, сѐ е убаво, ама што да ти кажам сега, ја? Што? Батка, немогуче е ова, бе. Што е немогуче, бе? Абе, со плаќање, што знам што да ти Дека нема да плати, бе? Па, Дечко, ајде. Да, треба уште нешто да ве учинам? Не, фала, многу беше убаво. Треба ли нешто, има ли потреба да се платиме? А, само момент. Да, да. Е, треба да платите 1840 денари. Чекај, бе, како? Па нели пише тука, бе, у менито ми пише ресторан Македонија, да не се заебавај, не ми бркај пред човекот. За сѐ што ќе јадете и пиете, ќе платат вашите внуци. Е, тачно де, за ова што јадевте вие ќе платат вашите внуци, али ова е кафана со традиција. Вие сега треба да платите за тоа што јаделе вашите дедовци, еве. 1840 денара, мислам, сѐ си е, бе, поштено, еснафски сме ние. Ова, ајде. К15!